Пресудата виновен за мобинг против екс-председателот на Кривичен суд Владимир Панчевски, што уследи после тужбата од советникот на премиерот Горан Стаменковски, падна на апелација. Повисокиот суд одлучи дека првостепениот немал доволно причини и факти за да го прогласи Панчевски за виновен, па е нејасно и неразбирливо врз основа на што судијата добил ваква пресуда. Времето на монтирани случаи еднаш ќе заврши, вели Панчевски за Алфа. Решението на одредени суди во апелациониот суд во Скопје покажува дека има зрак на надеж и дека во редовите на правосудството има и честни судии. Како што ништо не е вечно, така и времето на монтировки, лаги, непотизми и советници ќе помине. Стаменковски го тужеше судијата за мобинг, додека Панчевски беше председател на Кривичниот суд. Во меѓувреме за време на шарената револуција, Стаменковски стана близок и со премиерот Заев, но и како што објавуваа медиумите, со актуелниот председател на Кривичен, Джолев. Премиерот и сам призна како Стаменковски од шарен револуционер станал советник. Значи, господинот Стаменковски по она образование кое што го има во делот на социјалната политика има намера да излезе од суда, да работи, затоа ангажиран советник. Јас верувам дека некогаш ќе работи на својата професија. Тој не е одлучувачко лице апсолутно тука, се работи за административно лице, кое што јас го запознав од шарена револуција, од одењето по улиците. Од тогаш го знам. И со делот на својата амбиција да се вгради во ова наше општество и да помогне во социјалните аспекти во државата, направив ангажман. Ги охрабрувам сите граѓани да се борат за својата правда. Борбата до неа е тешка, во овие тешки времиња на живот и специјална психолошка медиумска војна за која што ме прашувате, кога луѓето се инструментализирани да ги исполнуваат тугите наредби и желби. Иако останаа малку професионалци, верувам дека има надеж за граѓаните на Република Македонија. Што се однесува пак до вечно актуелната тема АКМИ системот, според кој се распределуваат предметите кај судии и последните обвинувања за негова злоупотреба во корис на судиката Кацарска. Панчевски објаснува, оти докази дека монтирања нема, не постојат, но АКМИСот не е поставен да селектира кој од судиите смее и кој не да работи на одреден предмет. АКМИСот не може да ги следи сите тие животни ситуации, така било и во минатото. На сите ни е јасно дека за села паднаа маските, значи причината која била за целата борба и против правосудството и против сите органи кои што можат да се исправат пред правдата и да ја заштитат правдата. Значи, веќе се стана јасно. Неговиот случај со апелацијската одлука сега се враќа повторно во Кривичен суд. Ке следат одново рочишта.